воопшто немаше да имам никаква замерка буквално за изборот на судијата известител, доколку не ја гледав во живо седницата и не го слушнав говорот на дотичната господја Лорета Ѓорѓиевска. Воопшто немаше да имам замерка. Ама слушајќи го говорот, не можам да немам сомнеш дека тоа баш и не е така случајно или дека тој систем баш и не ви функционира онака како што треба. Меѓутоа, што е суштината? Правдата ја нема. Проблемот во државата е правдата. Ние може да покренуваме овдека сега милиони иницијативи, закони за одговорност на... Каде е одговорноста на тој што ја назначил? Таа дотична особа. Каде е одговорноста на овој судија, кој што не е писмен? Како немам друг збор. Јас се трудам максимално да бидам културен во изборот на зборовите. Не писмен. Мислам, самата пресуда е да ја прочитате, е срам за не знам, за човек што има основно образование, ќе биде срам. Значи, таква пресуда е срам за основно образование. Јас не можам да поверувам дека некој член на судски совет ја прочитал, само да ја прочита пресудата и дека останал нем на тоа што е напишано во пресудата. Настрана сите овие прекршувања што ги зборам. Само она што го пишува и начинот на кој што напишано. Настрана тоа што цитира одредби од погрешен закон и настрана што не почита. Све тргам на страна. Толку му е каде одговорност и тој што го назначи. Кој сака дека е влада и институција и било што? Не ми е гајле. Затоа што мора да почнеме да ги менуваме работа. Овој срам ќе ни остане. Благодарам.